Хей, хей, хей! Пандамониум радио шоу број 57. Здраво и добро дојавте во уште едно издание на нашиот подкаст. Јас сум Дарко Айрис Креч, ова до мене е мојот човек Трајче AKA Тактивити. Здраво, Трајче! Здраво, Дарко! Здраво, Пандамониум радио екипо! Се надавам дека сте добро. Една недела прескукнавме, се враќаме, направивме пауза. Заслужена. Имавме уврски, некои неодложливи. Продолжен викенд. Многу нова музика. Имавме време да ја преслушаме, да си го зееме времето со неа и да дојдеме да си ги кажеме стварите. А, Дарко? Да, брат. Многу ми е мило дека сме на Дискорд, дека колку толку не сме исклучени од нашата комјунити. Постојано се комуницира за музика, постојано се збори. Ја не бев толку активен предходниот викенд. Утекот на оваа недела се вратив на 2-3 дена. Викендов пак не бев толку активен. Нормално. За да се вратам у неделата повторно со активност. Се надам дека ме разбирате, не можам да бидам цело време таму. Пробувам да пратам што се случува, се разврзуваат многу рандом муавети, некојаш не може ни да се фати тек од кај почнал муаветот нагоре, па да, кога ќе се синеш надали, кога ќе ти ги покажа последните пораки. Али мило ми е дека полека луѓево си се осеќаат таму као дома, веќе мислам дека си се знаат помеѓу себе, знаат прилика кој каков вкус на музика има, кој какви мислења има за работите и мислам дека имаме добар ефект со Дискордот и сакам да кажам, сари поентата ми беше дека ми фалеше оваа недела подкаст, ама ми фалеше многу помалку него претходно кога сме прерипувале епизоди бидејќи повторно бевме во контакт со луѓето. Апсолутно, апсолутно. Интересно беше дека и цело време таму се збореше, ама на крајот на денот пак сакаме да си ги кажеме стварите овде, пошто и ние и ја и Дарко некако најкомфортни сме овде, но на овие столчиња две онака да си направиме муабет, си кажеме тоа што имаме. И нормално, Дарко имаше многу ствари кои што се дешаваа овде, ја имав некои ствари кои што се дешаваа и мораше. Некако не беше изводливо да снимаме таа недела и решивме да прескокнеме и да надокнадиме со ова. Дарко, се затвори епи, Thursday Shake, зимската сезона затвори. Кажи ми импресија од последната журка, како беше, што се очекувањата за понатака, како ќе да заработи? Брат, морам само да кажам прво, огромна благодарност за сите луѓе кои дојдоа на сите овие 24 журки у епицентар оваа сезона. Не ми се ни верува дека направивме 24 без пауза, без никакви проблеми со коронамерки, со други проблеми, други легални и секакви проблеми технички. Мило ми е дека ги стеравме сите забави како што треба. Многу сум среќен бидејќи почнавме од едно место, завршивме на скроз друго место. И во поглед на посетеност, и во поглед на музика, и во поглед на вајб, и во поглед на атмосфера, и во поглед на однесување на луѓето, на таа вајб, тој вајб и таа енергија што ја носат со себе сите забави пред се поради луѓето кои доаѓаат таму и начинот на кој што се однесуваат. Има голема разлика од првите журки до последните журки, бидејќи мислам дека луѓето се навикна на епицентар, на тоа како треба се однесуваат таму, ги почитуваат луѓето на подиумот. Многу од нив во текот на оваа сезона и се здружија помеѓу себе, па така гледавме на крајот друштва кои на почетокот на сезоната доаѓале посебно, сега доаѓаат заедно. Се случија најверојатно и многу парови, многу луѓе се смува, многу луѓе се здружија и мило ми е дека Thursday Shake и Епи као клуб е место каже се дешаваат такви работи. Ние си поминавме топ сите овие журки, се разбира, некои беа подобри, некои беа помалце добри, послаби, некаде се пушташе подобра музика, некаде јас имав подобар сет, некаде Панчо имаше подобар сет, некаде може би нормално и двајцата сме хиснале, некаде и двајцата сме се надополниле добро. Тоа е и предност има на кога работиш резиденција, секоја нерала, бидејќи не може секоја нерала да е најдобро. Не, нормално. Едноставно, ни ти кога се будиш, секоја сабајле, не си секој пат ист. Но мислам дека истеравме, оно што се надевам дека истеравме добро за луѓето и дека и се надевам дека луѓето се поминуваат добро. Јас сум искрено презадоволен, очекувањата не ни беа вакви пред почетокот на сезоната, не знаевме што ќе се случува, долго време немаше шейк, не знаевме што ќе се случува со ковид мерките, но можам да кажам дека и јас и целата екипа на Шершат сме презадоволни од тоа како излезе се. Јас сум искрено многу задоволен кај стигнавме со музиката на крајот, последните неколку пати посебно во текот на целата сезона се развиваше музиката која пуштавме и некако на крај мислам дека успеавме да фатиме колку толку тек со таа некоја поднаводница актуелна музика која мислам дека треба да се пушта во Македонија. Не сме all in, како што сме биле можеби некојаш, но сме за нас задоволително ниво, за разлика можеби од најпрвите пати. Така. А мислиш на пример дека има некои траки кои што
се пробили у Епика и што на почетокот не биле хитови и, например, сте успеале да ги направите хитови? Прва песна која, прва песна што ми доаѓа како таква е Ambition for Cash од Key Glock. Не знам ли се секаш на таа една песна со продуцирано Take It со дувачки инструмент на, на почетокот со еден многу интересен семпл. Да. Таа песна мислам некако последниве 2-3 месеци стана онака химна у Епи. Исто така песните како City of Gods со Fabi Foreign. Не дека не беа хит на почетокот, уште од првиот пат кога ја пуштив, стана хит. Дриловите кои ги пуштаме, Central C, другите UK Drill Banger, исто така со текот на времето стана малце поприфатливи. На почетокот пуштав само една или две песни од Central C, на крајот може би пуштав секоја вечер различно од него и сите беа добро прифатени. Други песни како Obsessed With You, имаше такви некои добри моменти и за почетокот и за крајот на, на вечерите. Bitch Don't Kill My Vibes и остана closing song. Нормално. Пробам да се седам на уште некоја песна што стана хит со текот на времето, али не ми текне моментов, ке ми текне. Мислам дека искрено, брат, многу големо влијание имаше Spotify плейлистата која ја направивме. Се надевам дека ја слушате плейлистата, таа ми е најлекувана плейлиста. И мислам дека таа плейлиста имаше голем ефект за тоа, за луѓето да се привикнат на музиката која онака да ја слушат од текот на целата недела, кога дојдат четвртокот кој епи, да не им биде тотално непознато, него да им биде семплот од Key Glock познат и да може да вајбат на тоа. Knife Talk се разбира, у старт беше бенгер, немаше тука, нема дискусија од Drake, No Friends in the Industry, Fair Trade со Travis Scott. Имаше тука и некои други понаводници по женски песни како Best Friend од Doja Cat и Saweetie, Give It To A.I.A. од Doja Cat, исто така, последниве неколку пати ја свртев. Се разбира на крај First Class од J. Harrell беше instant hit. Така да, знаеш како, добро се разви, на почетокот дојдевме може би малце по-сейф, али како поминуваше времето, луѓето се привикна и одевме и малце поише експериментиравме, да, и малце пуштавме се повеќе и повеќе по-нови песни. Точно можам да ти кажам, брате, дека, например, Off The Grid не помина. Колку и да ја форсиравме, колку и да пробувавме да ја пуштиме, не можеше да помине никако. Што ми е многу чудно, искрено. Валја се губи енергијата, брат, не знам. Не знам зошто. Не сум бил ни таму за да почувствувам на моја кожа, ама може би следна сезона, може би ќе се... Ма, мило ми е, например, знаеш како, доколку би размислил, боле ми е City of Gods да е хит неголи Off The Grid. Некако поише ми онака, по-монументална ми е, брат. Off The Grid е монументална за свој начин, за тоа фави што преди натрага, да овде е поинако, брат, овде е... Алиша Кис рефренот го прави тоа што е, ме разбираш? Да не беше Алиша Кис, да не беше тоа оно што го пее, и да не беше рефренот испеан на начинот на кој што е испеан, и да не подсеќа толку на Empire State of Mind, мислам дека немаше да биде песната што е. Ме разбираш? Можно е, да. Есенцијата е таа, брат, ме рефренот онака, мислам дека највише ги склопува тие два дела од песната. Многу ме интересира да ни кажете која песна ве подсеќа оваа година на епи, која песна мислите дека одбележа оваа сезона на Thursday Shake. Имаше неколку такви Diet Coke, исто така ја пуштавме, не е дека стана кој некаков мега хит. Да. Али на пример последниот пат дека пуштавме Back to Back со Панчо, ја пуштив и у Prime Time. Немаше лоша реакција за тоа, со оглед на тоа дека беше пуштена во Prime Time, а песната не е толку за во Prime Time, повеќе за почеток или за крај. Исто така морам да го пофолам Оги, нашиот човек Оги Ипсилон, кој имаше closing set на затварањето на EP, се покажа одлично. Ја задржа атмосферата многу јако, останав муше 15-20 минути повеќе од што требаше, беше лид до самиот крај, он си влезе малку у својата зона и тоа многу ми се свига кај него, бидејќи стварно мислам дека има што да понуди во поглед на стилот кој го слуша по дома и кој сака да го промовира. Big up Доги, big up до Панчо, big up до Цуци, DJ Nesty, Роберта, Денис, цела екипа на EP, сите луѓе кои доаѓаат, целата екипа на ТФТ, Амир Смит и другарите кои доаѓаат нонстоп на журки, сите кои беа во прв ред постојано, секој четврток, сите кои седеа горе, сите кои беа у позадина, сите кои седеа на скали. Ве гледаме сите, јако некад е малце темно, јако некад сме малце поише пиени од што треба, али we see you. Фала уште еднаш, уште една епи сезона успешно завршена. Би рекол и повеќе од успешна, така да огромна благодарност. Тоа е топ, тоа е топ. Ќе видиме што ќе донесе летото.
Знам дека спремате ствари поголеми настани, помали настани, што и да е, брат, тука сме да видиме. Не заебава времево, ја искрено не ни мислам. Времето е луда, брат. Не ни мислам на лето, брат. Мислев на лето преходната недела, преходниот викенд ми беше убаво пократки цело време, yeah. Сончево време, али се онака како што се стемни. Сега мислам дека целта за мене во овие 2-3 недели е да си го средам со ратото. Конечно да направам рекапитулација на тоа што сме пуштале и во ЕПИ, но и во другите сите клубови низ Македонија. Да видам што може да се подобри, како може да се подобрат моите сетови, што може да се уфрли нешто ново за лето, бидејќи, например, лани летото пуштав многу повеќе и афро и латино. Кога доја зимата, више не ми се ни пушташе тоа, не ме драйваше, да, бидејќи да, вајбот е различен. Да, енергијата не е таа. Да, али сега мислам дека пак би отишол малце у таа зона, се разбира, не премногу, но одреден дел од сетот и би, онака, сакам да си го прегледам сетот, да си ги прегледам со тоите што ги пуштал и да видам како може да се импрувне тоа. Симнав доста музика, не ми е среден устарато да си ја средам, да отворам некои други кредитови фолдери. Досадната страна на диджејството. Да, брат, мене... не, за други луѓе, не за тебе. Мене, за други не, луѓе. Да, мене не ми е досадно. Јас мислам дека припремата е есенцијална за да можеш да се снајдеш добро во секој момент. И тој им го кажа ми на сите помлади диджеи дека без средено сарато не може да пушташ добра музика. Апсолутно. Ке се изгубиш многу лесно или многу лесно ке се фатиш у круг кога ги пушташ истите песни цело време. Има толку многу музика со што ако не ја видиш моментот песната кога си во гужва, кога си во текот на вечерта треба брзо да смениш песна, главата ти размислува веќе на одреден начин и сакал некел ти ги пушташ мање више истите или сличните песни. Ако ја видиш песната тука некаде, ако имаш, ако ти е добро средено саратото, ако ја видиш тука некаде песната, може да ја пуштиш, момент, да ја пробаш, во, онака, да, да, и да има тоа многу добар ефект кај публиката. Така да, тоа ми е следно, си ја средам саратото, да се одмори малце 2-3 недели, па да видиме, да се разубави времево, па да видиме што ќе донесе летото, спремам и големи настани, спремам и клубски резиденции, stay tuned, следете страната на Шаршац на Инстаграм, да бидете у тексто сите наши следни настани, журки, секакви други ивенти и слично. Тоа е тоа. Ќе биде добро лето, се надевам. Се надевам дека и мерките уште толку повеќе ќе се лабават, ако постојат воопшто, веќе не ни пратам веќе таква ситуација, искрено. Да, исто. Ќе видиме што ќе се деша. А што слушаше овие две недели од кога бевме на пауза? Брат, го слушав Пушати, односно пробував да го слушам. Ќе збориме за тоа, саш да почнеме со Пушати? Може, и знаеш да ми кажеш ти што слушаше? Имаме поиша ствари за зборење. Не, мислам, тие се the usual suspect, знаеш, тоа што зборевме, тоа што рековме дека чекаме да искочи, мислам дека и тоа беше константно у ротација. Слушав и некои други ствари, некои постари ствари, ама тие не се толку ни битни, тие ми се во постојана ротација и онака ме разбираш, тоа доаѓа од плейлисти, тоа доаѓа од што ќе ми понуди онака и алгоритмо сам по себе. Ама дефинитивно. Ајде да збориме за Пушати, брат. It's almost dry. It's almost dry. Што ќе ни кажеш за тоа, брат? Number one album, 55K first week. Добро. Што ништо не е, брат, реално. У смисла веќе од кога се префрлени тоа на стриминг сервиси, 55K звучи кој реално многу. Ама еве го Future за да го турне тоа. Мислам дека ќе турне, брат. Не, не, секако. Проектот е 200-250. За целиот хајп на Pusha T, бројките не don't live up to the hype, али мислам дека и Pusha T е многу по-ниш артист и по-ниш звук. Тој ми беше и мене поентата кога зборевме Pusha T на Discord и сегда. И ќе бидам ја искрен, брат, јас се измачив да го преслушам албумот. Го пуштев едно 10 пати, никогаш не... Се еднаш ке стигнам до трета песна, еднаш ке стигнам до пета песна. Не ми го задржува вниманието. Ке ти кажам што сватив преку тоа. Сватив дека уствари за тоа и него рејтам Пушати толку високо, бидејќи не му е наоѓам примената во секојдневно слушање на музика. Неговата музика ништо не значи за мене. Јас не станам од сапа или свикам, ајде да го пуштам Пушати да го слушам. Да, дајат колку ми се свига и во сарато, и вака за да станам Spotify, за укола, ба може би дека трчам или ако ми се пушти не ми смета, да. Интересна беше, ама например, песната со Jay-Z продуциран од Фарел исто така, не ми го даваше тој ефект на дајат колку. Ако ми се пушти, окей, али не би земал сам да ја пуштам. Так. И така и се осекам некако за целиот албум, се измачив, не успеваше да ми го задржи вниманието, не можам да кажам дека е лош албум, ама не беше за мене, се терав да го преслушам овие две недели, стигнав до крај неколку пати, ама онака, со мачење кој што ми се дешавало за некои други албуми, со тоа што
на пример Tyler the Creator, знам дека воопшто не би ни го пуштил да го преслушам, знам дека не е за мене, пуша ти мислам дека е за мене. Али сега со овој албум сфатив дека можеби едноставно на тој капо, да, не е толку за мене. А бројките и другите работи кажува дека не е толку ни за многу други луѓе, туку е за одредена публика, негова. Да. Се слагам за тоа. Поодредена публика и поодреден тип на публика од целиот свет. Да речеме по вистински хип-хоп публика која сака малце по-модерен звук, видов дека неговите колеги од хип-хоп сцената го преизнаа албумот, не знам тоа дали е дали искрено, дали е за да го подржат, дали е за дали е двете можеби, дали е можеби бизнес мув, се едно. Не можам да кажам дека е лош албум, ќе те оставам ти малце подлабоко да го анализираш, па ќе развиеме дискусија за самиот албум. Види, а кој што кажа брат, мислам дека и луѓето општо од она од хип-хоп светот би го нарекол, многу добро реагира. На пример дури луѓе ко PDD брат онака има ептен добри зборови за да кажат за албумот. Ама и сваќам зошто брат, као Unbelievable е директна интерполација на Notorious B.I.G. песна од Пушати, која што а им доби Амин онака од Пав, така да таа релација е константно онака, имаат многу длабока врска тие двајци, иако и така не изгледа тоа, ама имаат многу длабока врска. Искрено, ја ќе почнам албумот уште кога го пуштив, онака мене многу ми се свија. Од многу причини брат. Едно, продукциски гледано, продуцирано скоро половина од Кање, половина од Фарел. Мислам дека е пола-пола точно. Да, 606 ако не се лажам, да. Половина од Фарел, половина од Кање, каде што се гледа, она јасно се гледа разликата помеѓу двете страни. И многу ми е мило дека денови подоцна, ден два подоцна се појави како уште една верзија на албумот It's Almost Dry, Ye versus Pharrell. Брат, ќе сакав тоа да се инструменталите, искрено. Фер, ќе стигнам до тоа. Знаеш како? Многу се сонично различни за да бидат измешани меѓу себе и тоа ќе ми беше многу боље и многу боље искуство ќе имав за албумот ако доколку прво беа првиот дел беше на Фарел, вториот дел беше на Кање или обратно. Пошто и Пуша сам го има кажано тоа и го гледам тоа во албумов, го гледам дека продуцентите го водат, го диригираат албумот. Ме разбираш дека не е овде само екзекутив продуст беа и Пуша ти или Кање. Овде е буквално онака влечеле конци, брат, влечел Фарел, колку што влечел и Кање. Пошто едниот дел бил Фарел, другиот е Кање и, например, Кање неговата продукција е многу онака sample-based, многу е stripped-down, многу е по... Ти што го велиш тоа вистински хип-хоп, ме разбираш, такво е. Нема некој премногу онака грандиозни звуци или нешто такво остаено е на семплот, можеби понекогаш се земени онака и дури и тапаните се земени од самиот семпл, многу е буквално дает колку е вистински пример за тоа, само семплот и ништо друго. И целата продукција е таква, као stripped-down е, поедноставна е, ама поударна е. Од Фарел на другата страна поише експериментира со звуци, по-мелодичен е, по-енергичен е. Таму се онака и сите тие Don Toliver, Lil Uzi Vert, сите тие фичерс каде што луѓе ќе може да се најдат. И тоа Пуша сам го кажа, каде што Фарел е еден начин, еден диригент каде што склопува поише ствари, а Кање онако пробува и успела да го направи на и добриот бит, за кој шо, на кој шо вокалот на Пушати ќе може најдобро да залепи и му го дава и му вика само рапува и другото остави ми го на мене. И најчесто на Кање се онака, не секо недовршене, ама таква му естетика тако на, знаеш, намерно онака, abrupt land, мене тоа ми се свиѓа, брат. Мене тоа ми се одговара свиѓа. Одговара за ова. Одговара за стилот на Пушати, брат. Одговара за сите предходни албуми. Релација и нивната соработка е многу таква нивна, као взаемна е, заедно работат, знаат што сакаат еден од друг, најдоброто си го вадат еден од друг. Кање знае точно какви битови му треба на Пушати и Пушати точно знае какви текстови треба да рапуе на Кање и се гледа разликата, брат. Овде, на пример, не знам, има многу добри моменти, многу добри флоус за тематиката, онака, малце сум критичен дека искрено од албум за албум, иако го знаеме дека нели тоа е Coke King, онака, као цело време рапо е Coke Rap, окей, све тоа, луксузен рап, дефинитивно, збори за многу ствари, збори за неговиот живот,
Но, од тој аспект, од албум кон албум веќе малци и стагнира, пошто не дава нешто ново. Океј, изнајдува еден тон начин како да, како да каже дека продава бело, ама веќе малце, она, веќе го осекам тоа, тој момент на стагнација, каде што не можеш, ме разбираш, не можеш тоа константно да го правиш и да бидеш толку прекреативен кога е едната иста работа. Посебно што на некои песни влагави со првиот стих одма. Да. Ома колк и... Добро, да. И као... Сме го чуле ова више, брат. Апсолутно. И знаеш како, малце на тој начин стагнира, но ако ја земеш целата есенција на Пушати, ова е одличен Пушати албум. Ме разбираш, феноменален Пушати албум. Пошто нема премногу драми, нема дисови, некој сник дисови, самиот си каже дека веќе не чувствува потреба да диса. Целокупен проект е, негов проект е, единствено нешто што ми фали е, например, тоа да збори за него тоа што сега моментално му се дешава, зборев и предходно, тој има син, не чув никаде ништо за тоа, само у еден лайн каже дека има преубав син, дека и него го крстил Брикс, као прелудо, нереално, брат. И таков е мрсене, на моменти ми се свија, као тоа малце ми препрљава, ама има некои многу чудни лајнови кои што вели дека, као, не знам, ја пробував да усмисла да и пикнам дрога на сестрати у Вени, као некои такви блуди работи. Малце забегоја со тоа, ме разбираш, малце е too much на моменти, целиот тој коук толку онака за да се реинвентне, за да стане интересен, и затоа велам дека малце стагнира, пошто гледам дека се онака само уште малце се пушне уште он напред, па Nintendo, за да биде покреативен, за да каже некој нов лайн кој што го немаме чуено до сега, да биде поврзано со неговата тематика. Ама all in all, семпловите, продукцијата, феноменални, брат. Just So You Remember, Brambleton, онака има песни кои што може онака ќе останат кај мене дефинитивно. Некој ни веќе ставив низ плейлисти, мислам. Ама ја пак би рекол дека ако сакаш да ги пуштиш освен на пример неколку песни, убаво би било да ги слушаш онака од почеток до крај, нормално. Ја би идел со новата она селекција направено прво в песните на Фарел, после на Кање или обратно. All in all, мене ми се допаѓа како албум, добар Пушати албуме. Мило ми е дека е number one, мило ми е дека го добива преиз за тоа. Стварно вреди, стварно продукцијата е онака епте на највисоко ниво, стварно екзекуцијата е на право ниво. Не знам, Hear Me Clearly, не морало да се најде на албумов, искрено. Добра песна е, се најде на него албумот. Не знам зошто стана четврти сингл на овој албум, мада поише го сваќам ко филер за да бидат се 606, бидејќи без неа се 11. Ама, ете, нека биде така. Ме прашаа луѓе, не знам, искрено не знам да кажам која ми е боља страна, ама заради неколку моменти би рекол дека на Кање делот поише ми се свиѓа него ли на Фарел делот, иако Фарел делот е многу по-listenable. Ме сваќаш, као многу е полесен за слушање, пошто продукцијата е таква, по-мелодична е, поише те движи. На Кање е само хедбенгање и ништо друго, брат. Ама мене тоа ми се свија. Ја немам никаков проблем со тоа и заради тоа мене за малце поиш, на Кање делот поише ми се свија. Не можам да ги спорадам, брат. Мислам дека јас имам песни што ми се свијаат од двата дела. Апсолутно. И јас кога би требало да направам, би го направил 6 песни кои би можел да ги слушам. Или уште подобро ми било песна по песна да се ги... Да не го слушам цел албум од почеток до крај, него песна по песна во различни плейлисти. Ако така ги распорадам, мислам дека ми се по-listenable него вако од почеток до крај, топ ту бором да го слушам. Да, знаеш, малце да биде too much. 35 минути. Добрата страна е што албумот трае таман 35 минути и 53 секунди, 12 песни, 6 Кање, 6 Фарел. Тоа е добрата страна на албумот во споредба со, например, албумот на Фичер, кој што ќе го збориме малце покасно. Види, и од другата страна, искрено, знаеш како, се чувствувам, например, дека на Фарел страната е поише за Mass Appeal, ама не успеа толку кон тоа. Да. Разбираш што сакам да ти кажам, као направено е намерено за да биде, као го имаш Lil Uzi Vert, го имаш Dan Tulliver. Мене тој момент ми се свигаше, брат, малце мене, излезе. Мене ми е окей. Okay. Звучно излезе малце од, да. Од целиот, да. Звук на Али... албумот, малце смени, брат, кога чуеш Dan Tulliver. Али Dan Tulliver, као Lil Uzi ништо не ми прави на песнама, брат. Добро, да. Ништо не ми прави.
Кит Кади исто така, брат. Да. Исто така. Кит Кади као се поише со секоја нова песна, со секој нов фичер, брат, уште толку поише ме тера само да не го слушам човеков. Не знам, не... Онака, као, не ми прави ништо веќе од неговото хамање, брат. Ништо не кажувам, разбираш, као... Се слагам. Кањи има три лајнови овде што се пет пати појаке него целиот негов рефрен, онака, со се мелодија, со се текст, со се све. И така, малци и промашена тематика со тоа рок-н-рол, као, не разбирам, ама има моменти, затоа велам, на Кања страната некако ми е појака, по-солидна, по-цврста и затоа поише ми се свиѓа. Не знам, ќе видиме како ќе старе, знам дека ќе старе, добро сигурен сум дека ќе има луѓе онака. Најчесто и сите. Мислиш? Да. За тие што го слушаат пушати, да. За тие што не го слушаат константно пушати, најверојатно и ќе останат една две траки онака, ќе останат кои што ќе се вратат у ротација, можеби. Ама за луѓе кои што го слушаат онака пуша стварно и кои што му ги сакаат целата дискографија му е слушаат константно, мислам дека овој албум ќе биде за нив, онака направен е за нив, за таа кор фан база што ќе го врти албумов константно, што нема да го пушти. Која песна би одвел како најдобро од албумов? У, брат, мене или најдобро од двата дела. Знаеш како? Имам многу и мислам дека повеќето ми се од на кање делот, ама Let the Smoker Shine the Coops е феноменална. И тоа уште, знаеш како, многу јак влез, брат. Brambleton е исто така, многу силна, многу енергична трака. После влагаш у втората трака, Let the Smoker Shine the Coops. И мене, реално, најомилена ми е just so you remember. Just so you remember и Dreaming of the Past. Феноменални. Семпловите се ненормално добри. И тоа онака ми ги вади, пошто да. Брат, овде се најде и семплот на, мислам, оригиналната песна од Six Days, Mos Def и DJ Shadow. Тоа ми изненади кога го слушнав, искрено и добро ми дојде кога го слушнав. Ја го слушав, тоа го слушам со Марија и си правиме мувови, викам, ова го знам некаде и прво почнав да барам Massive Attack. Никако не ми текна на DJ Shadow, а знам дека е Mos Def и пишувам Massive Attack featuring Mos Def, ништо не ми искача и викам, аве, DJ Shadow беше ово. Six Days, песна, да. Партали, брат. Не знам, мислам дека има и на некоја игра, легендарна песна. Знам, после истражив дека си има користено и у други семплови. Мислам, на други места си има користено песнава, али легендарен... Таа песна, ако не се лажам, беше искористена на Fast and Furious, на Tokyo Drift, кога иде на ке затворот у тоа комбето. Нешто така, да. И песната е легендарна. Е, па за тоа мене, ти моменти, например, ми се свиѓаат дека ме вадеше... Ми даваш момент на кој што можам да се закачам, исто така и рефренот на Дон Толивер. Ми дава момент на нешто што можам да се закачам, нешто што може да ми остане во сеќавање. Делот овие песни, брат, десен и сеќавам кои се, бидејќи ми се... Онака, исто ми беше кога го слушав. Дали Brambleton, знам дека е интрото, ама, пример, Let the Smoker Shine the Coops, не ми текнува што е, брат. Со оној лудиот бит, брзиот. Нема врска. Ке го преслушам пак уште неколку пати, мислам дека ќе се извадам некои песни, ама можам да ти кажам дека на пример нема песна која ми отскокнува поише од Diet Coke, брат. Можеби дека сум најнавикнат на неа. Не ми се верува дека нешто друго ми остане многу. Најсејф choice, реално ја правиме муабе, што е многу чудно. Најсејф. Не знам зошто, ама се чувствувам дека Diet Coke можеби е најсејф песна од сите тие. Како мислиш, во кој контекст? Во контекст на тоа дека може да му се свиѓа на секого, може да ја види до она, доброто утраката кај секој фан. И заради тоа некако најдобар entry point од целиот албум, за да ја чуеш, пошто ако ја чуеш Brambleton прва, може веројатно дека нема да се закачиш. Да. Ќе си кажеш што е ова, брат, што е со битови, брат, што е со продукција. Да, ма мислам дека Diet Coke не го репрезентира добро албумов. Добар како сингл, ама не знам дали го репрезентира звукот. Да. И естетиката на албумот. Мада мене општо естетиката и со каверот и со звучната естетика, иако се два продуценти пушат и како го вози до и како е албумот направен, мислам дека е конзистентна throughout. Не, апсолутно. Он го врзува албумот. Тоа ти велам дека имаш ти две различни ствари. За разлика од Future. Не. А он го врзува добро. Да. Он го врзува добро, пошто ако приметиш, различно рапува кај Фарел, различно рапува кај Кање, брат. Сосема различни флоус, ама таа е дикцијата, тоа е неговиот вокал. Дури и на моменти го менува неговиот вокал. Посебно кај Фарел, каде што го има тој
сега глупост ке тресна, ама Young Thug момент каде што малце го менува онака октава подоле или октава погоре и го користи ко дури и ко мелодија самиот негов вокал за да за уште еден слој низ музиката. Не знам, за во поглед на тоа што значи овој албум за него после Daytona е одличен албум бидејќи Daytona беше тој highly regarded албум со 7 траки, лудило од проект, ме разбираш, иако да, добар проект на крајот на денот, ама а луѓе во сеа што збореа дека Daytona е многу добар, три песни не знаат да кажат од него. Се слагам. Ме разбираш? А од друга страна, ова ко follow-up на Daytona со тоа што ја има истата естетика на кавер, некако истата естетика на Kanye продукцијата. Добар follow-up ми е, ме разбираш, окей follow-up е, се оправда за тоа што велеше и тој сам го бусташ албумот дека е дека ќе биде тоа и тоа, дека ќе биде едно одлично ремек дело. Ворет, мене ми се свиѓа албумот, ми пројде дефинитивно и сигурен сум дека ќе го слушам уште. Кој интервју го гледаше на Пуша ти за овие референци што ги спомна на Breakfast Club? Не на Breakfast Club, мислам дека беше со Комплекс. На Комплекс интервјуто баш ги збореше некои од стварите, ама не се сеќавам ни точно, знам дека го гледав унапред. Не, ја го гледав уште за албумот, го гледав на Breakfast Club со DJ Envy интервјуто, Charlamagne Tha God не беше таму. И таму имаше неколку добри поенти кои ми направија да го сватам албумот малце поинаку и да пробам да го сватам за тоа што е. Он кажа дека веќе долго време во хип-хопот више и многу стар, нема не осеќа потреба да се докажува дека е вистински и да се докажува на некој, туку само сака да прави арт. Вика, сакам да правам арт, сакам да правам албум кој го третирам како таков, не се замарам за тоа некој дали ги каже дека сум фейк, дека не ми се приказните реал, него сакам да го правам тоа што ми се свија и сакам да правам уметност. Така му дадов малце поинаква перспектива на албумот, бидејќи the benefit of the doubt. Па да, дека нели збораме цело време дека не ми се свига тематиките на Пуша ти, ова нама добро, ако он така се осеќа дека така сака да прави, дека уметноста му е тоа, како што би рекол ти, да најде 101 милион и еден начин. Абсолютно. Да каже како прво друго, окей. И така можам да го разберам повеќе. Но само како така, не како некој албум да. Кој имал replay value за мене. Да, и од друга страна, It's Almost Dry, и тоа е значи самото име, брат. Дека, у смисла, као Paintbrushes и Strokes, као демек It's Almost Dry, дека сликата е уште малце, значи, окей, нацртана е, ама не е спремна, треба да се исуши за да биде спремна. Ќе видиме, не знам, тоа, валјда тоа на говество и нешто, значи, онака некоја повлекување од хип-хопот, малце заземање, онака некоја позадина. Да не биде цело време во прв план, реално Пуша тоа го прави константно, значи искача вади албуми на 4-5 години. Ова му е прв онак албум каде што после Daytona вади волку брзо албум. Ќе видиме што ќе се деси, ама кој што велиш брат, сепак тие се рапери кои што се веќе не се ни во својот прајм, го поминале својот прајм, онака нормално е малце да идат веќе се повеќе и повеќе во лаймлайтот. И да прават што сакаат, да ја креираат музиката што сакаат да ја креираат. Но би сакал да го држиме под истите критериуми кои што ги држиме другите постари рапери, кои ќе кажеме дека сакаме да чуеме малце grown up. Мене ми фали тоа. Мене ми фали тоа. Како го збореше ти она како да се financial freedom за кој што збореше Two Chainz на пример на така да со DJ Primo и други тематики кои се можеби ќе бидат можеби исто толку далечник од нас колку и делањето друго, но сепак можеш да се поврзаш повеќе со тоа бидејќи сосема поинаку. Ако не сега за 5 години можеби ќе станеш татко и ќе нормално и за тебе ти ќе гледаш кон тоа, ќе целиш кон тоа, нема нормално ако целиш да бидеш кингпин, тоаш ова е добра инспирација. За Pyrex да научиш све, Пуша ти ти е правиот човек. Ама да, мене ми фали тоа, затоа ти велам. Единствената референца за син му и за неговата фамилија што ја чув е дека син му си го крстил Брикс, као толку бил заљубен од други брат, што правиш? Као, ворете, ме разбираш, као, кажи ни нешто друго. И тоа мене ми фали, се надавам дека ќе го добиеме во некој следен проект, во некаква поинаква форма. Но, од аспект на тоа, на екзекуција, колку е точен и колку е прљав онака и со вокал и со тоа што го збори со својот својата способност за склопување текстови, неприкосновен брат, дефинитивно мене ми е многу добро, ја го поштовам многу Пуша Ти и тоа го покажува овде. Одличен шоукейс за него и за неговиот скилсет. А за тоа за тематиката апсолутно, мене не ми се свија во целост бидејќи малце ми е тумачно моментите, велам има и некои многу откачени моменти, викам зашо би го кажал ова, како ова е само онака за шок велјум, разбираш, за ништо друго. И
Така да ќе видим on to the next one. Ама all in all, знам дека и луѓе кои што и си пишувавме и во Дискорд, знам дека добро го прифатија. Мене ми се свиѓа стварно. И мислам дека следниот албум би сакал да биде нешто поинаку малце, бидејќи реално ја ќе кажам прв, а сум човекот кој што го сака пушел многу одамна. Мене ми е доста од до тој степен колку крепс. Као, имаше хип-хоп numbers, има извадено дека ова му е албумот со највише, со најмногу референци на на колк брат. Така да ова е веќе она пикот, сега мора надоле да идеме, брат. Нема потреба по од целиот текст 34% се coke lines, брат. Не реално. Ама брат, мислам дека и он гледа дека луѓето како тебе се палат на моментот дека не, има милиони еден начин да каже како продавал друго и он сега гледа уште поише да го експлоитне да, тоа. Да, он, да, тоа нормално. Не е правиот начин да се да се постапи у таа насока, да беше друга абсолютно тема, да. Апсолутно. Да беше некоја тема со голема поента или за мир во светот или за нешто, да. Па да го форсираш толку многу како Боб Марли или како некој. Али сега пак е продавање дрога, продавање бело, е, мафијашки муавети. Океј, брат. Океј, океј. Затоа ти велам, Just So You Remember, например, е можело да биде многу поинаква трака и пак го прави за тоа. Као семплот е сосема поинаква трака, брат. Семплот е лудило. Ако не сте ја чуле, слушнете ја. Кардинал, не знам како и да се викаше артистот, ама слушнете ја песната, феноменална е онака и као имал шанса да го направи тоа, да биде нешто за поразлично? Не, не, за дрога ќе зборуваме, ме разбираш? Така да се следен пат, ќе видиме што ќе биде, ама јас искрено, ко фан на Пушати, очекувам да биде малце поразлично и да ни понуди нешто друго. Освен ова, као он нуди многу квалитетен рап, ја барам од тематички аспект нешто да понуди друго, нешто што го немаме чуено до сега. Тоа. Мислам дека така би можел и мене да ми фати малце поишува. Види, промена сега е добра ствар, ме разбираш, кога сите знаеме дека е добар рапер, кој што каже Лоен сам, не треба да се докажува веќе за тоа. Ама дај понуди, не сигурно имаш уште нешто друго да ни кажеш. Ме разбираш, нормално, човек со таков статут, со таков живот, со такви финанси, сигурно има да каже други ствари. И плюс рапове за Turks and Caicos, брат, остави мога на Дрейк тоа да рапове, брат, не мога кради и тоа жити се, брат. Пишете ни што мислите за албумот на Пуша Ти, пишете ни коментар, дојдете на Дискорд, таму се разврзува дискусија цело време. Добро да се разврза, јас не учествував во дискусијата кога ја почнавте вие дента кога излезе албумот. Е, ја го немав ни преслушано дока ја неколку траки само излушав. После дента, после тоа го излушав, брат. И затоа ја не можев да се надоврзам. Ако некој прати линк нешто, ако можам на брзина ќе преслушам, ама седнав и убав, пошто сепак ќе Пуша Ти, ме разбираш, сакам да преслушам убав. Таму имаме еден канал, подкаст фидбек, таму пишете ни го фидбекот за ова и за другите епизоди, може да збориме таму за албумот на Пуша Ти или за следниве албуми кои ќе ги спомнеме тука. Мислам да сме добри за Пуша? Еј, чекаме следен албум, ќе видиме. Тек се ја извади, ќе видиме како ќе старе, ќе видиме што ќе биде ново од Пуша. Ќе видиме дали ќе има некој нов сингл од овој албум, дали ќе се даде Пуша внимание на некоја да, песна која ќе биде. Искрено сакам да видам спот. Сакам да видам за спот. За која песна? Искрено не знам, ама за која идеја ќе видиме. Hear Me Clearly веќе има, ако не се лажам, или има Visualizer. Еве, Just So You Remember, нека им рис, брат, дај Jay-Z да го видиме како изгледа на спот, брат. Не, брат, не ми треба тоа. Зашо? Не ми треба тоа, брат. Не, ќе видиме. Но е стар, брат, Jay-Z да ти имам, беги. Факт. Не велам не. Не велам не. On to the next one? Идеме. Future. I never liked you. Мора да почнам ја, брат. Мора да почнам од каверот и од насловот. Не ми се свија, брат. Не? Каверот ти се свија? Чуден е, брат. Ја уште кога го видов, мислам дека ќе е најтоксичното нешто на светот, брат. Као, го знаеме дека е таков токсик маскулинити, е сваки дека збори многу, она, лоши работи за жени и све и ги на... Ко Пуша Ти кој изнаваја милион начини за кока ова изнаваја за да деградира жени онака со кој што бил. Не знам, луте брат. Фишер е иницијално лейн онака, не можеш со него, не можеш со неговата енергија. Значи со не ни можеш да се поврзаш со него со тоа што го збори. И уште кога го видов, I never liked you. Онака како го чувствувам дека е поврзано, дека Апла збори за некој друг, дека директно се збори, знае он за кој збори, знае за кој не сакал. Не дека збори во множина, туку знае една личност за која што не ја сакал. И не знам, албумот ти потсеќа на тоа, брат. Ајде збори, ба ја ќе кажам нешто. Кажи ми, како ти се свиѓаше?
кои ти се на пример high points, кои ти се low points на албумот. Некој трак ја мако моменти она како продукциски, да. Текстови гледано, вайб, све тоа. Overall многу полесно, многу поминав ни со овој албум, него ни за албумот на Pusha T. Го слушав и у позадина, кога излезе у петокот, се седев по дома, нешто си работев на лаптоп, се бањав, албумот ти течеше у позадина, немав никаков проблем со тоа. Тоа што не ми се допаѓа е должината на албумот, баш денеска извадија уште 6 нови песни, брат, односно вчера вечерта, не знам како. Сега у моментов на албумот на Spotify има 22 песни, трае саат време и 5 минути. Најдобра песна од првите слушања ми беше Puffin' on Zuri's и Wait For You со Drake и Thames. Можам да кажам дека од првите слушања повеќе ми се свигаше тој vibe и future, како што е на Puffin' on Zuri's и некои други песни, значи тој многу енергичен фичер, што го зборевме на песната со Kanye West, Keep It Burning, на првите слушања не ми легна толку, може би бидејќи го слушав во позадина. Overall, како звук и како тематика е тоа што го очекувам од фичер, ништо повеќе и ништо помалце. Едноставно, фичер албум од 2022, зборевме и пред тоа дека немавме некои преголеми очекувања и мислам дека е баш според очекувањата мид. Па, реално. Знаеш како? Има неколку high points, има неколку low points, ама не знам, мене на пример high point ми беше и самиот single Keep It Burning со Kanye West, пошто има еден момент кој што ми се мене многу свиѓа општо во музиката, и како ќе го споредам со еден филм, Dunkirk, не знам дали го имаш гледано, ама исто таму, музиката у позадина на филмот онака те држи цело време кога да иде кон некој крешендо и никад не стигнува таму. И си константно онака цело време те држи на нозе и не знаеш кога ќе се деси онака крешендото, кога ќе лупне. Исто е ова, брат. Само рапуваат двајца без престан онака, бито цело време иде кон некаде, ама никад не стига и никад не дропнува, нема брейкдаунс, нема ништо, ме разбираш, и како дури и кога има се прекратки. И тоа мене многу ми се свиѓа, дека онака, не знам, ме држи на нозе, стварно, енергичен е. Кање си е тука, спотот исто така го гледав за вчера која искочи, исто така многу добар. И мене тоа ми е еден од хайлайтите. Има многу песни, има многу, знаеш што приметив, дека има многу, многу R&B семплови, брат. Многу R&B семплови, направени во трап битови, кои што понекогаш дури, онака, имаш еден момент, не се сеќам точно која песна, ама знам дека беше ATL Jacob, беше продуцент, каде што трап инструменталот воопшто не ни треба. Семплот е многу добро флипнат, што Future доколку би го слушнал само на семплот, би било феноменално. Дури и текстот не е толку лош, ама енергијата некако не ми се израмнува со R&B, со R&B семплот у позадина што иде. Има неколку добри моменти продукциски, има неколку лоши, Drake има two features овде. Првиот ми е феноменален, вториот мене искрено не ми се свиѓа, зборевме тоа у колат. Песната е Amon Amon, некако ја си направи филм, како кој знае што ќе ова легендарно нешто, пошо реално ја знаеме сите Amon Amon од времето, и како го гледаш Дрейк на таква песна у 2020 и си викаш, окей, ова ќе биде нешто добро. Мене искрено не ми се свиѓа, мене ми потврли некако, посебно тој дел на Дрейк делот, не толку на Фьючер. Дрейк фичерот не ми се свиѓаше мене толку искрено, но првиот, например, заедно со Темс, исто феноменален. Феноменален. Мене ја мислам дека таа е трагата што ќе остане од овој албум и по Spotify плейлистите и насекаде, и мислам дека е трагата која најмногу отскокнува од. Па да, брат. Од другиот сам, дури би рекол на моменти дека не се поклапа со целиот. Па да, целиот албум. Го има тие, знаеш како по насловите, брат. После Drake тие следните две песни, Love You Better, Massaging Me, тие си мислиш дека ќе бидат тука, ама не се, со ништо се многу поразлични, посебно Massaging Me, многу поразлично него ли сите други. И колку што кажа, цело време збори за луксус, цело време збори за љубов, за уништени врски, за дури онака рандом, не знам, повикува, пошто знам дека он има некој чуден бив со PDD, знам дека ја спомнува бивше му на PDD овде, као, онака, фьючер ствари прави, ме разбираш, као, дури може би не се ни контроли, само му доаѓа да ги каже и ги каже. Тоа го прави, да. Да, ми изненади Kodak Black да. Овде го има еден од најдобрите рефрени воопшто што ги имам чуено последниве години и полку ништо. Брат, Kodak е ненормален за овие работи. Ја мислам дека во овој лејн е многу мелодија, тоа. Каква мелодија, каков кейденс, какво пронаоѓање на бит, нереално. И тоа рефренот е, брат, 16 бара.
рефрената предлог онака е апла, многу ми се свија. Добро, одговара дека иде така споро и... Да. Умлани... Он ја држи целата песна, брат. Многу. Вуду е песната. Вика Вуду, Хаити, нормално си е се, брат. Нормално. И... Мене тоа ми е еден од хайлайтите, каде што не ни очекуваш Кодак да биде толку добар колку што е овде, брат. А Кодак е толку добар колку што е добар овде, ме разбираш? Точно. Тоа е многу добро, дека на ваков албум кој што реално има и очи дека да Future има нема извадено проект подолго време, дека го очекува луѓе во проектот, го најави, го имаше на секаде, брат, а по интервјуа, по све, така што е ретко за Future. Здрави. Здрави баш. И ова ми е добро. Ова е одличен она. Мило ми е за Kodak Black дека се најде на албумот, мило ми е дека настапи така како што настапи. Исто така, да не заборавиме, во моментот на снимањето со Вајле, кога се разбудивме ја и Дарко, јас со Вајле уште еднаш го слушав албумот, моментот кога го завршив албумот, беа додадени уш 6 нови траки, и сега албумот број 22, да. наместо 16, и тие се најчесто со работки, тие ги немаме преслушано, нема ни да ги коментираме, но Back to Basics аутрото мене многу ми се свија. Брат, на оригиналното аутро, веќе не е аутро, ама оригиналното аутро мене многу ми се свијаш. Има добри моменти, кој што каже Puffin on Zuris и уште неколку песни кои што ги напомнавме, мене многу ми се свијат. Има траки кои што можам и без нив. Посебно Баста Нат се викаше песната со Гана и со Јанг Так. Форанат, не можам, брат, тоа. Онака ми, као можам и без неа. Брат, можеше без многу песни од тука и мислам дека е многу лошо направено секвенционирањето, односно редоследот на песните. Да. Ме нема никаква логика за тоа и Keep It Burning, например, со Kanye ми беше too much кога дојде трета песна, кога албумот не почнува баш така. Прерано ми беше тој yep. Тоа за... После иде Foreign, кој исто така да речем енергична песна, за после тоа Puffin on Zuris да ме врати кај што сакам да бидам. И за тој Puffin on Zuris, што од прво слушање ми легна најмногу бидејќи во таа зона сакам да го слушам Фьючер денес. Да, вајби е таму скрос. Таму тој Фьючер ми треба, брат, онака. Да. И за тоа кога дое пета песна викам окей, конечно нека прва што ми одскокнува на начин на кој што јас сакам да ми одскокнува. Wait for You исто така не се флопува во целиот албум. Добро да ја чуеш, но се е некако многу хаотично од песна во песна кога слушам некоја лошо направена плейлиста, брат. Јоп. Да, се лошо склопена плейлиста без никаков редослед во неа. Слагам. А рачун е дека има неколку само продуценти овде, као... Не е до продукцијата, брат. До стиловите на кои Фьючер се... Стиловите кои Фьючер ги одбира да ги скористи за овој албум. Дека он знаеме дека може на секаков стил да рапува и повеќето звучи добро. Ама овде мене тоа ми е многу хаотично. Да, хаотично ми е енергијата, не ми е конзистентна енергијата ни с целиот. Да, сакав да кажам дека... Ги нема тие the usual suspects, онака, како голем дел од продукцијата е на ATL Jacob, може би за луѓе кои што продуцираат музика, поише се разбираат, сигурен сум дека поише се разбираат, ама ги нема тие, она the usual suspect, ги нема Metro, ги нема... Го има Weezy на нели две песни, да. Друго не знам што е. Така да, не знам, ќе видиме како ќе легне овој албум у неговата дискографија, пошто реално последниве неколку проекти, Wizard и предходниот албум High of Life, не допреа толку многу до неговата фан база, брзо заборајани. Има неколку моменти кои што си викаш окей, да, проаѓа, ама пак се брзо забораваат. Нема ништо онака memorable. Точно се слагам, брат. Нема. Има неколку песни кои што ме подсеќаат, како си викаш она, нема да ми текне сега, ама знам дека ме посеќа на тие постарите. Има само една таква која што ме посеќа на тој постариот Future 2015-2016. Ама не знам дали го барам тој Future денеска. Не, ама као посеќа на тоа, ме разбираш, таму е сосема друг, со сосема друга енергија. Ја искрено не знам како Future сакам, појма немам. Future го немам слушал многу оддамна. 56 Nights го слушав баш не знам пред два месеци го пуштив последен пат. Па е друго. Да, ама пак не знам како Future сакам у 2022, ме разбираш, не искрено не ни чувствувам потреба да си го пуштам Future, тоа оддамна помина, ама на пример би сакал да ми биде албумов memorable за да можам да се вратам назад и се речам и чекај да го пуштам I Never Liked You, ама знам нема шанси да го направиш тоа. Со две слушања знам дека тоа нема, сете си да. А на пример не е тоа случај со DS2 или 56 Nights. Ме разбираш дека тие се memorable, така. Ги имаш тие, знаеш што точно добиваш, пошто
врзано е со меморија. Ова не е врзано со меморија, брат. И тоа, знаеш, имам приметено, Дарко. Дали мислиш дека некои албуми не удрили толку добро пошто заради коронава, кој што се дешавало, пошто немаш врзано со меморија, брат, имам песни кои што ти у Вокси ги пуштал 2015, 2014, 2016, кои што ме подсекија директно таму, ме враќаат у тоа место, ме разбираш? Имаше многу албуми кои што беа квалитетни, кои што беа, имаше бенгери, ама пошто немаш, не можеа да се пробијат ко такви, тебе не ти се вржени во меморија онака како... Не знам, можно е. Може би малце. Јас па многу музика слушав, посебно во 2020 година, кога фати короната, многу албуми преслушав и мене, и ти албуми ме подсекаат на тоа време, али тоа ми е за мен убаво време, бидејќи имав многу слободно време да преслушувам длабоко албуми. Тоа е тоа. И да откривам нови артисти, така да сите ти албуми, као албумот на Pop Smoke, као албумот на Lil Uzi, Double Album беше, брат. Да, ма ти си од добра страна. Да, јас сум од другата страна, тоа е. Што ја не ти искачаш цело време, а ја не искачам цело време. И за мене, кога ќе чујам некоја песна која што сакам да ја чујам и е во клуб и си поминам добро, за мене е тоа memorable, ме разбираш, тоа е меморија. За тебе може би не е толку, пошто реално направиме муавет тебе и ти е секој дневија на еден начин. Многу ме интересира дали некоја од овие песни воопшто ќе може да ми влезе во сет, брат. Ќе видим, летото е долго, тек сега доаѓа. Не ми се верува ваку од прва, искрено, ќе пробам неколку песни, ама дури мислам дека и Амон Уансо Дрейк може да влезе, брат. Штета што заврши у овој момент го извади, барем да имаше 2-3 журки, каде што можеш да пуштиш нешто, пошто реално Епи би било правиот репер за дали луѓето од таа сцена се го слушаат или не го слушаат албумот. Брат, ја мислам дека Future повеќе стана меме, отколку што стана... Луѓето го поштуваат поише за оние токсик твитови, оние зајбанци на оние худрич, како се викаат, инстаграмстраните, отколку за неговата музика. Мислам дека Фишер поише како лики ме интересен и јак, ама мислам дека ретко кој доаѓа да го чуе тука, да го преслуша целиот албум. Брат. Знам дека слушаат луѓето и велам преска, ти кажав, проекциите му се 200 до 250 000 продаени, тоа е поише неголи The Weeknd што продаја. Уште една работа. Мислам дека го манипулираат тоа со додавање на последните песни. Дека, например, Worst Day излезе за Валентайн на 14 февруари. Више имам многу плейс. Јас знам дека имам стајано на една плейлиста. И беше постојано во ротација. Мислам дека ги манипулираат тие работи. За тоа мислам да се родајани песните. Сигурно. Што не е добро, брат. Не, тоа ја уништое. Тоа ја уништое. Пошто ја, например, са Вајле кога го чув, и кога го слуша албумот, и кога го заврши албумот, албумот заврши со Back to Basics, брат. Јас знам дека Back to Basics е аутрото на албумот. Сеја имаше 5 траки 6. Со 42 Doug, брат. Немаш шанси да ја пуштам, ме разбираш? Да. Тоа е, брат. Ама мислам дека не го прави ова, за разлика од Pusha T, кој вика дека сега да прави арт, не го прави ова Future со таа помисла, брат. Гајле му е на Future за арт, брат. За тоа колекција на музика е, брат. Колекција на песни, брат. Компилација, брат. Да, апсолутно. Така се осеќа, дури така и наместено некако без никаков редослед, брат, само се стајани песните онака. Така се осеќам јас. Фер. Се слагам. Нема поента. Ја би го скратил на 8 песни и би бил одличен Future проект. Ама тоа е проблемот, брат, пошто кај што луѓе неќе толк, брат, не знам што им е работа, ако 10 песни ништо поише, брат. 10 до 12 песни сите скоцкани убаво направени, склопени во еден финален продукт онака. Мега. Боле да ни два албуми по 10 песни него еден од 22. Исто така, со два различни вајба. Да. Еден кај што имаш R&B семплови, кај што си токсичен, и едните кај што си онака како вајби, кај што имаш онака трап битови, кај што имаш све. Може да се направи тоа. Не знам зошто не го прават, брат. Немам појма. Валја, кој што фелиш нив бројките на крајот на денот поише ги интересираат. Се е веќе за манипулација, доаѓа лето, сигурно се спремаат и за фестивалски сезони, онака се спремаат за турнеи. Брат, Future да иде на турнеја ќе настапува 4 песни од албумов максимум. То, не, ништо поише од тоа. Ништо поише така, да, може да иде 8 песни од 4. Пак ќе настапува со стари микстеи песни и со хитовите, брат. Најголемите хитови гостувања, брат. Јоп. Тоа е големата разлика, што онака... Добиваме, имаше многу добар коментар на Дискордот, не знам од кој, ама има толку многу музика во денешно време за да се враќаме и да слушаме медиокр музика, брат. Јап, JD Аеродром. Quote that. JD Аеродром, The Hot Take. Да, Hot Take King. Многу добра поента, стварно немам време за медиокр ствари. Апсолутно. Ја за мене ја кажам дека Pusha T е за мене медиокр и не ми вади никаква емоција. Боле ќе се слушам нешто афро, него со сила да го слушам са Pusha T over and over again. Например, интересен момент ми е дека го се вратив на албумот на Бернер, Готи, Делукс,
кој излезе на почетокот на оваа година, Делуксот, мислам дека оригинал. Кажи им, Дарко. Во кола ми е, брат, он, тој албум си го пуштам со кејф дорека си возам кола да кинам на пазија, си го слушам, топ ту барам, го слушам цел. Да, бе, брат, ја за тоа ќе кажам, ја за тоа кажам, фуша, тоа дека Хери Фрот и Джим Джонс ми го има еден од најонака најдобрите албуми за таа година, пошто највише уживав у тоа, брат. Као, ја пуштам Лепс Араунд да сан и толку заборавам на свет друга, брат, си ја пеам, си свиркам и си шетам дистанци, правам работи. Не чувствувам никаква тегма кога ја слушам музика, брат. Тоа е тоа, брат. Ме прави, ми вади убаво чувство, вако, душава ми буди, брат, позитивна енергија. Болјаки ја слушам тоа, него да слушам Сила 22 песни од Фьючер, брат, од албумот, ке си распоредам 5-6 по прелисти. И епа, тоа е. Не ги прават за да бидат слушани во целост, ме разбираш? Не ги прават за тоа, ги пласираат само ко синглови. И мене тоа многу ме нервира, брат. Многу ме нервира, пошто ако е микстейп, ако е 56 Nights, окей, тоа е дозволиво. Ако е Dirty Sprite, тоа ама и тие албуми се по... И тие се по-конзистентни, да. Неголи... Да. Така да... Ке видиме. Не знам. Сигурен сум дека ќе му успее албум, сигурен сум дека ќе направи многу голем баз, дека ќе го врати онака, ќе имаат и плейс, ќе има и све. Ама, онака, знам дека и многу песни од албумот се прибирани од други артисти, каде што онака, како конкретно и Keep It Burning беше на Donda, па ја тргнаа од Стемплеерот, па се најде овде на албумот, па песната со Гана и со Young Thug и што така. Тоа не звучи добро албумот, брат, дека се... Да, се прибирани песни, ме разбираш, као Future сигурно со работа и дава 16 на милион луѓе дневно, ме разбираш. Да. Кој знае колку снима човеков. И као, окей, ми се свиѓа ова, си има аудио инженерија, ова не е добро за албумов, ова не е добро. И на крај се губиш у сосад, брат, ме разбираш, се губиш у тоа колку ти што сакаш да постигнеш, пошто Ако имаш албум кој што се вика I Never Liked You, тоа знаеш за конкретно кој избориш, зашто ја не го добиваме тоа. Брат, однака ја стаја насловот и однака ја направен каверот. И сваќаш дека е тотално рандом, де сликни ме овде у количево, ме разбираш? Лаво, брат. Ништо, брат, ме разбираш? Ништо. Ништо. И ми се свиѓа, знам дека Future, дека многу луѓе го сакаат Future, Future и мене многу, ја искрено го сакам, брат, као еден од ретките трапери. Покрај, например, би рекол 21 Savage, кој што стварно искрено го сакам и го поштојам, разбираш? Kodak Black исто така. Редки се тие, брат. Uh-huh. Ама не е веќе тоа, ако бидеме реални, ме разбираш? Не ни сакам да зборам вака за Фишер, кој што зборам сега. Некем. Ама тоа е вистината. Обективни сме, реални сме, брат. Нема, не... Тоа е вистината. Ја мислам дека и он сам би се сложил, брат. Не би се сложил токсичен еден. Кој знае што ќе каже, ќе изеда гомна, брат, еден тон. Абе гляд... не е он толку на тој начин токсичен, кој што е целата стигма околу него создадена на интернетот, да, брат. Он, ама и он тоа си го прави, го вози филмот, сигурно. Он го вози филмот уште од времето со Lean, со Dirty Sprite. Не ни... Уште од времето со Сиара. Последно време кажа дека не ни пил толку, да, толку Lean, онака, као. И пак збори за Lean сега у песнија. Да пиеш ти лин толку 20 години, нема шанси да си жив или при свет. Срцето ќе ти прекине дефинитивно што збориш. Така да не се лажеме сега. Тоа е, брат. Фьючер е многу стар више, брат. Не е млад трапер. Сите се стари, брат. Не, Фьючер е многу стар почна. И тоа да. Значи, он дури беше Плуто, беше млад, дури беше онака мембер од Dungeon Family, исто така. Значи, Фьючер има некоја кратка кариера од 2002-2003 година, кај што со работаја со тие у југот. Кашто буквално онако у група со Outkast, Dungeon Family е ненормална работа за луѓе што не знаат. Мислам дека го имаме зборено ова, ама изгуглајте ги Dungeon Family, видете кои се, што се све внатре. И Future бил дел од нив, има и слики од него, како е у студиото, тоа било еден обичен подрум каде што снимале се и свашта. Ама да, Том бил 20-ти на години веќе кога бил дел од Dungeon Family, така да Future има добиено... 2012-2013 има веќе бил 30-ти на година. Сигурно, да. Плуто албумот та 2012-та, ако не се лажам, првиот, тој деби албум кој што му е под псевдонимот Future, и е као 32 години изваден, така да човекот има 40 години. Сигурно има, сигурно има 40, ако ништо. Така да, да, време е, брат, не можеш више да збориш за Puffin with the Zuris. Што значи тоа, бе, брат? Што е тоа, бе, брат? Нереално, брат. Не, ама таму ги има нај момент на сакате да ме копирате, не можете да ме копирате. Мене тој Фьючер ми се свига, брат. Да. Со него можам почне да се релетнам, сваќаш? Да. Фер, ти велам, ама. Смешен ми е, кој што кажа као, мимобел е скроз, брат. Скроз. И тоа му е добра страна, тоа за маркетинг му е добра страна, за да продаје добра страна. Ама не можам сериозно да го сватам, разбираш, као. На крајот на денот,
музика е не може да биде сватена несериозно. Ме разбираш, а не можам да го сватам сериозно, тоа ми е проблем со музика, конкретно и со албумот на Feature. Не знам, ќе видиме, се надам дека за брзо на кизвани, само да видам кај иде, ама сега не да видам кај иде. Дај нека ни дава по некој Feature од време на време, кај Drake, кај 21 Savage, треба уште еден албум им треба со Drake, брат, мора. Треба не знам што ќе понудат сега, брат. Сега Drake треба да ја води работата. Десетина песни, да. Тоаш беше Future на What a Time to Be Alive. Тоаш Drake отиде во светот на Future. Отиде во Атланта, отиде во Magic City. Сега треба да се вратат, сега треба да идат кај Drake онака и треба да... Треба да идат Turks and Caicos, па да видиме која магија ќе се деси там. Yes, sure. Ќе видиме. Ете, Jack Harlow беше, ќе видиме, сега албум вади. Ќе видиме што ќе се деси. Hey. Тој албум го чекам. Искрено, сега за сега не сум задоволен од овие два проекти кои ги добивме. Овие два проекти нема да ми бидат во ротација. Мене лично, окей, солидно добивме некои проекти, ама не е тоа. Да видиме Джек Харлоу и Кендрик Ламар, што ќе ни донесат во следните две недели. Да, мислам дека ти поеши за Джек, неголи за Кендрик. Да, Джек сум возбуден, од Кендрик не знам што да очекувам. И ќе оставам, оставам чисто онака да го преслушам да видам. Не, си оставам, ја просто ден од работа ќе земам за Кендрик да го преслушам. Сагам да видам, брат, као сагам да видам што ќе збори. Сагам да видам што значи целата онака, пошто знаеш и за луѓе што не знаат, пишував текст онака огромен за трите албуми кои што ги извади. Ја нареков трилогија, иако не е сама по себе трилогија, ама сагам да видам кај киде онака уметнички. Пошто веќе почнаа малце да се опуштаат, Day Free кажа што значи PG Lang, значало Program Language. Пак не знам што значи тоа, ме разбираш, као тоа поише било ко маркетинг агенција, каде што не е ни поише, не е ни лейбл, туку е поише ко маркетинг агенција, каде што имаат еден целокупен, вадат продукти од ad campaigns до се живо и диво, па дури и до дистрибуција на музика. И ќе видиме. Има добар ростер, сакам да видам што ќе правам, сакам да го видам и последниот албум од за TDE што ќе го извади онака, да видам на со што ќе си заминал таму, пошто реално и многу време помина, брат. Ќе видиме. Доаѓа време, ама прв е Jack Harlow и искрено возбуден сум за тоа, сакам да го слушам, сакам да видам што ќе каже човекот. Да видиме во целост онака што има да каже, пошто беше твитнал дека има само легенди на неговиот албум. Многу ме интересира што значи тоа. Добро, верувам дека има. Предпоставувам дека има. Таков е студентот на играта. Мислам дека и нема да ги има. Знаеш, она нема да има, кога ќе каже легенди, не мислам на овие новите, ќе ги има и овие новите, ама сигурен сум дека ќе има и некој стар фичер онака од артисти кои што тој ги сакал и ги она на еден начин ко мал во 2008-2009 кога почнал, ги идолизирала сигурно со од раните 2000 или од 90. Брат, и тоа мислам дека е на сите. Ке се префрлиме на третиот албум. За многу луѓе може би непознат онака, бидејќи реално човекот малци и фелофна. Последниве неколку години, Екшен Бронсон, на албумов има една песна каде што вели дека сака да направи песна со Питбул. Албумот се вика Кокодрило Турбо. Албумот е 10 песни. Не знам што прави. Човекот е на други стани константно. Не знам од што му е, не знам што други се ова што го предизвикуваат ова, ама преекспериментален настанат со музиката. И дури и малце онака премногу и за мој вкус. И кога искочи, го преслушав албумот во целост, го слушав сабајле пак пред да дојдам. И само си го потврдувам тоа. Има неколку моменти во кои што уживам, повеќето не уживам, иако е краток. Ама, например, знаеш како, од 10 песни имам 4-5 што ќе ми останат. Продукциски гледано, албумот е многу добар, туку онака он на моменти ми е too much со тоа што флоуто не ми е таму. Порано беше многу потрадиционален во флоуто, сега малце знае да забегува со своето delivery. Сега го чувствувам до тој степен каде што и за мене е можеби премногу. А јас сакам рапери кога се офбит. И албумот ми беше интересен за слушање, има добри семплови, има добри песни, а Hound Dog онака интрото феноменално, има многу добар инструментал на почетокот и после тој продолжува. Can't Wait the Machine of the звучи многу поинаку него ли што звучи на негов албум. Многу вокалот му е некако изфилтриран, многу му е пригушен, намерно е направено за да се вклопи во целата естетика на албумот. Estaciones со Hologram исто така беше и на претходниот негов албум Only for Dolphins.
исто така многу добар фичер, многу многу добра песна. Сите песни се добри сами за себе, ама знаеш како? Не е нешто што би можел casual fan и дури и на Action Bronson да го слушне. Еве ми интересира конкретно ке ми текне онака на двајца на тројца луѓе кои што го слушаат Action Bronson. Меѓу кои нашиот човек Кирил, знам дека е огромен фан на Action, баш ме интересира и ќе го прашам што мисли онака за Action, пошто не дека е лош албум, ама не го чувствувам како албум. Повеќе го чувствувам како колекција исто на песни и кои што се исто добри, што овие ми се многу подобри него и многу поуживам во ова да го слушам него Лу Фичер, пошто таму се мачам, овде не се ни мачам, ама пак онака ми ја нема таа есенција на албум, ми го нема тој вајб кој што го имаше онака, кој што ги имаше претходните негови албуми, пошто претходните негови албуми беа стварно комплетни дела онака со интро, со аутро, со скитови, со интерлудови, све имаше внатре и потсеќаше стварно, имаше неколку хитчиња онака. Интересен беше, ме разбираш. Ова веќе ми е малце поинаку. И ќе видиме, ама на пример Mr. Wonderful имаше песна, хит песна со Chance the Rapper, Baby Blue, имаше онака некои моменти кои што прави, имаше deep cuts. Овде немаш простор во 10 траки кој е албумот и немаш простор за такви ствари. Немаш толку многу и многу попрецизен можеш да бидеш. И овде на пример Action, проблемот со Action ми е дека не е толку многу прецизен. И ќе видиме како ќе биде тоа. Нема нешто многу премногу да се задржувам на него, пошто претпоставувам дека многу луѓе го немаат ни слушнато. И мислам дека не е релевантен за повеќето луѓе. Апсолутно. Кои слушаат општо хип-хоп, ама, и општо музика. Ама, доколку сагате нешто малце поекспериментално, со продукција на Alchemist, со продукција на Rock Marciano, со продукција на Derringer, доколку ви значат тие имиња, можете слободно да го слушнете албумот и онака да чуете нешто и онака од по биа наракол по левата страна на па и дури на New York хип-хоп, пошто Action Bronson е буквално онака embodiment на New York хип-хоп, има многу New York talk во него, ама на крајот на денот пак е на left field. Ако сагате нешто по New York, имате многу други ствари, меѓу кои Griselda, ама овде на пример дури и Conway е онака шејпнат за да биде за да се најде на албумов, ме разбираш. Така да all in all okay проект. Ама него гледам кој албум поише се мисле кој 10 траки едно по друго. И се надавам дека Action малце ќе се соземе онака, ќе почне да креира. Знаеш како да се соземе? Да се соземе во смисла каде што ќе може да направи еден full body of work и да биде конзистентен од цел аспект, from top to bottom, со интро, со све. Пошто, например, Blue Chip 7000 е феноменален проект. Сите негови други проекти ми се исто така многу добри и се константно во ротација и ден денес. Па дури и неговите микстейпови, Blue Chips, ненормални. Ама ова, за прв пат ова го велам, или и Only for Dolphins не ми беше толку лош. Не дека е лош албум, не дека се лоши песниве, само не ми е како албум, не ми е концептуално како албум, не можам да го замислам така. Го поштеен фактот дека негови се каверите он ги прави во последно време, исто беше и за Only for Dolphins. Негов е каверот, он ги прави од црна. Ги гледам, много добро изгледат Кокодрило Турбо, Only for Dolphins и White Bronco. Исто, и Lambo Overdrive, сите се негови, брат. Тој не ми се поклапа со стетигата. Да, ама сите други се тука некаде, ме разбираш. Тоа е многу добар момент, ама многу други. Стварно многу други, многу психоделици. И ќе видиме кај ќе те рамо сеа за сеа. Ова не ме толку многу потсеќа на албум, поише ме потсеќа онака како на колекција, како на кратка плейлист од 10 нови песни од Action Bronson. Искрено нема ни да земам да го преслушам, брат. Не. Нема да имам ни трпение, нема ни сија. Свија, брат. Нема да сија дефинитивно. Тоа е за луѓе кои што би сакале да слушнат нешто поинакво, би сакале да чујат некоја поинаква продукција, чисто да се почувствуваат и они до кај си и што си, дали може да извибрираат со тоа. Ме разбираш, не е дека е нешто кој знае што, дека мора да се чуе. Ја го слушам дека Action Bronson, дека што и да извади Action Bronson, секад би го чул, онака заљубен сум у човекот, кој артист, многу го сакам, го сакам целата онака естетика, онака и тоа приказна, што го прави, да. Целата приказна и све тоа, многу ми се свиѓа, многу го поштувам кој човек и заради тоа и го слушам, а не дека нешто ми дава, нешто што немам чуено до сега. Секаде има интересен начин, секаде да каже нешто, има интересни референци, поише онака, иако е пораснат у Нью Йорк, ја има таа малца онака балканска естетика, некоја наша, уште збори за BMW, уште збори за Z4-ки дека возел, ама го има и тоа Нью Йоркот у него, дека Саб возел, дека возел Линкольн и така да.
Има интересна она, динамика меѓу тие две страни, убаво ги вози и двете. И мене тоа ми се свија кај него, например. А во поглед на албумов конкретно, ништо не носи ново на масата, него ли што имало до сега. Така да, ако доколку сагате слободно, преслушајте го, нема да... Ако го слушате екшен, нема да зажалите, ама ако не сте фан на екшен и сакате да чуете нешто ново, може, а и не мора да ви се свија. Толку имам да кажам. Окей, фер. Не е нешто за кое што онака ќе замарам луѓе да мора да го чујат. Мислам да направивме добра анализа на овие три албуми. Излегува некои други албуми, некои други синглови оваа недела, али ќе оставиме за следен пат. Не ќе имам премногу да ја тупиме работата, има многу албуми, има некои делукс изданија кои што му ги спомнав на Дарко. Имаме еден артист кој што го пазиме оддамно, извади нов проект. Сакаме да му даеме онака шараут за следен пат да го збориме, пошто не стигнавме да го прослушаме албума, ја касно го видов дека искочил. Ќе збориме, таман, до следна недела Джек Харло ќе веќе има извадено албум и после таа недела Кендрик. Ќе имаме испунети дефинитивно само епизоди. Дечки, очекувај да само да збориме за албум кога ќе искочи за Кендрик, онака ќе го напнам Дарко, ќе му дам за задача да го преслуша и ќе седнеме пак овде и ќе збориме. Така да... Брат, возбуден сум, сакам да има што повеќе музика за слушање, да може да збориме конкретни работи, да не треба да измислуваме теми некојаш кога нема. Дефинитивно. И сакаме артистите ни даат музика за слушање. Следен пат може да спомнеме и некои македонски издања кои излегува периодов, yep, кои ги добивме преку Дискорд. Така да, мислам дека сме добри. Имаме една интересна ствар да најавиме, тоа дека сме во сабота, повторно последна година во Амок Радио. Ке имаме гостинска емисија, сабота попладне, не знам точно во колку часот, ќе ви известиме. Спремаме некои интересни теми, комбинација на повеќе различни теми. Кажа ќе збориме во малце по инакво издание, повторно во живо, одамна не сме биле во живо. И очекувате повеќе инфо за тоа. Ја, ќе можете да се ставите у коментари, ќе збориме, ќе ги читаме коментарите, ќе збориме на одредена тема, исто така ќе гледаме да исто како претходниот пат кој што правевме, доколку не гледавте, ако не сте не гледале, можете да се навратите, емисијата уште стои на нивниот YouTube канал. Така да, огромен шараут за Амок Радио екипата и се гледаме во сабота. Да. Тоа е тоа, Пандамониум Радио Шоу број 57. Пишете ни коментар, дојдете на Дискорд, пишете ни на Дискорд. Се слушаме у сабота, па повторно се слушаме на нашиот канал следна среда. Поздрав. Чао.